слушате уште едно ново издание на Профил. Во денешната епизода животната приказна на доктор Митко Тилески, актуелен директор на болницата Свети Еразмо во Охрид. Господине Тилески, ви благодарам што ја прифативте поканата, што одвоивте дел од вашето време за на нашите гледачи да им ја откриеме вашата приказна. Благодарам што дојдовте во просториите на специјалната болница Свети Еразмо Охрид. Следам вашата емисија и благодарам што присуствувам на да бидам дел од оваа емисија и да кажам некои работи што се интересни, се надам за гледачите. Е, да започнеме со она што е најактуелно. Вие сте веќе 10-та година, 10 и пол години директор на специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо Охридски. Како е да се биде на чело на една таква институција која што знаеме незиното значење кое? Дали представува предизвик? Да. Се разбира да представува голем предизвик. Јас можам да кажам дека сум веќе од 2006 година, од октомври месец, поставен овде за раководител, директор на оваа болница. Како што знаат самите гледачи или не знаат помладите, оваа болница формирана е во давнешна 1950 година, кај народот позната како болница за косно-зглобна болница, така наречена. Од 2000 година се вика специјална болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо Охрид. Во 2007 година специјалната детска болница што се наоѓаше во Свети Стефан на селбата се приклони кон нашата болница со половината од вработените и ние презедовме функцијата од самата болница, од специјалната детска болница. Плановите на Министерството за здравство и владата на Република Македонија пред две години се донесе одлука. Исто така, кардиолошкиот завод, што се наоѓа и во Свети Стефан местноста, да се префали, дислоцира кај нас и да ги обавува сите функции, што претходно ги обавувал таму. Така да ќе биде три болници, во една болница ќе се приклучат. Се работи на тоа, значи, околу 6 милиони евра се во прашање кај што се учествува Светска банка за развој и владата на Република Македонија. Вложено е со и за опрема, како и за просторно редување, за адаптација, реконструкција и просторно проширување на болницата, каде што ќе дојде, како што кажа, уште и кардиолошкиот завод со сите своји активности. И така да се надевам дека ќе стане еден голем регионален центар во како во Република Македонија, така и на Балканот. Јесте доктор, значи, дали оно што тоа што сакавте да работите уште како мал, дали желбата како мал ви беше да бидете доктор? Да. Уште мал татко ми мој беше лекар, специјалиста, педијатар. Го знаат, мислам, во градот доста доктор Перо Тилевски. Јас имам завршен исто така педијатрија. По некоја случајно се во 2006 работам, запознен сум овде во оваа болница од 1993 година, од 2006 како што кажавте сум директор раководител на оваа болница, каде што покрај тоа што се работи ортопедски, хирушки, травматолошки, неврохирушки, уролошки проблематики, имаме исто така и физикална рехабилитација за пациентите што се оперисаат и што даѓаат за рехабилитација после можности инфаркти, мозошно карварење, квадриплеги и сите други проблеми што се буваат на локомоторниот систем и арбетниот столб. А исто имаме и одел за рано мозошно со деца за со церебрална парализа, така наречена за рано мозошно штетување кај децата, каде моментално е капацитетот ни околу 20 на деца со мајките. Значи, моментално има околу 40 во оваа болница. И се надеваме да се прошириме и понатака со нови активности, се со цел за да го задоволиме стандардот на пациентите и да придонесиме за да се дадат сите потребни услуги што се потребни во Република Македонија пошироко, за да се помогне на пациентите што имат потреба за лекување кај нас. Како што знаете, можам да кажам со гордост дека имаме од цела Македонија пациенти доаѓаат кај нас. Ево, бидејќи, како што спомнавте, реконструкција се прави се на болницата. Моментално 50% од капацитетите физички на болницата се блокирани со градежни активности, а сега моментално сме сместени во другите 50% од самата болница. И на вистина оваа година ден е многу тешко да се организира,
да се работи во самата установа, значи тука потребни се сите со сите средства материјални, можности, кадровски, стручни, човечки. Тоа го успеваме, го успеавме оваа година. Така да би спомнал дека и покрај сето тоа, можат самите играње да кажат дека навистина условите ни се субстандарни за некои амбуланти, дека што се сместени пациентите маце ги стеснавме во една зграда каде што не се реновира сега, тоа е следна фаза. Али све што постигнавме, работи болницата и баш ги резултатите ги гледавме на стручен колегиум денеска. Работим исто како да е најнормално се работи. Значи, направени се за 2016 година околу 500 операции на колки на колено, 82 операции и процедури на фемур, на надколеница и на колк, околу 58 процедури со ставање на материјал или без материјал на дискуси, така наречени дискус хернии, 156 имаме отроскопи направени од поголемите операции, кажувам. Така да работиме операции што ни во Македонија не се прават, ги прават само кај нас. И ево ќе почнеме сега и со ревизионни протези на колено. Обезбедени се и средства и тендер направен. Се надевам дека и понатака со новата опрема што ќе инсталираме, за се надевам за кратко време, тоа ќе биде за неколку месеци, каде што имаме добивме еден компјутерски томограф Сименсов 64 слајсен, дигитален реген апарат кој никва минолта, како и другите активности што ќе се обавуваат во одделот каде што кардиологија, каде ќе биде сместена, ќе прерастаме во еден навистина центар каде што не само пациентите од Охрид и регионов ќе имаат бенефити користи од цела Македонија пошироко. Предпоставам дека сега овие резултати постигнати во ваше време ве прават горди и задоволни. Па верувајте, и покрај сите напори и проблеми што се уваат секојдневно во работава на самата болница, вие се можам да ви кажам дека моментално во болницата има околу 280 редовно вработени што работат. Имаме и покрај редуцираните капацитети имаме сега моментално со денешен ден околу 140 стационарно лекувани пациенти што лежат кај нас во самата болница. Секојдневно ни с амбулантите ворват околу 200 до 300 пациенти. Доаѓаат разни пациенти, така еден мал град овде надвор од градот, помеѓу стариот пат, помеѓу Охридска црква, како што знаат и самите гледачи кои што дошле кај нас. Работиме како што кажав во едни редуцирани и по субстандарни услови, но сепак гледаме да дадеме максимална услуга на самите пациенти за не само како од Охрид, бидејќи имаме голем притисок и од другите градови од Република Македонија, бидејќи како што имам информации во некои во другите болници нема ни некои остеосинтетски материјали, ние ги имаме само тие и се али гледаме некако сето тоа да го постигнеме со организација, со заедничка тимска работа од сите колеги, од докторите па надолу сестрите, болничарите, хигиеничарките, сите тие да придонесат сепак да се направи да биде пациентот задоволен. И мислам дека голем дел од пациентите излегуваат од нашата болница задоволни со услугите што ги пружаме. Па може така да се каже дека и Охридјани може да бидат задоволни што во нивниот град имате еден таков комплекс како што е специјалната болница Свети Еразм. Па за полно работи и во овие што ги правиме операции и медицински процедури во Скопје не се работа на клиника, така да сето тоа е и гледаме секојдневно да се усовршуваме како кадровски, така материјално, така организацијски, за да успееме понатака да бидеме со времето. Спомнате веќе 10 години, 10 и пол. Предпоставам дека сега изградбата на новата болница, реконструкцијата ќе биде можеби на круна на вашата функција. Што треба да придонесе таа нова реконструкција на болницата? Можеме само да препоставиме како со вакви услови сте работеле толку, можеме само да замислиме. Пред се, пред се ќе се зголеми стандардот на за на болничките услуги што ги даваме. Сепак ќе се направат соби со сите стандарни што треба да бидат за 21-виот век. Тоа работа
ќе дојде тука кардиолошкиот завод, каде што исто така е една реномирана болница со сите своји пропратни активности што се работат инвазивна кардиологија, ангиографија и сите тие активности што ги работат таму. Планираме да настане зголемено усовршување во центрите надвор од Македонија, во Македонија, за да бидеме во трк со времето, да не тапкаме во место. И се надевам дека сето тоа ќе биде голем бенефит за сите нас, пред се за пациентите, и за нас ќе биде една голема сатисфакција, за мен исто лично како ето еден раководител овдека, што придонесов за да сето тоа функционира на најдобар начин. И тоа е навистина од една страна со големи тешкоти, секојдневно ги имаме сите тие тешкоти, али заедно со јас, заедно со тимот околу мене и со сите вработени, сето тоа го правиме на еден најдобар начин, се пред се да дадеме најдобра услуга и најквалитетно што моментот може да го пружаме во Македонија. И се надевам дека тоа успеваме, бидејќи јас гледам кога пациентите во најголем број проценти, најголем проценти се задоволни од нашата установа. Ние можам да кажам дека во неколку наврати бевме во сите овие години пофалувани од Министерството дека како за најдобра болница, најуспешна болница во Република Македонија. Имаме добијање доста награди. Добивме и Свети Климентова награда на град Охрид. Неколку години така се надевам за понатамошни успеси и резултати. Али сето тоа го правиме заеднички со сите вработени, со тимот околу што го имаме, сето во интерес за подобро функционирање на самата болница. Постои ли некој таен рецепт за успех или сепак е тимската работа пресудна? Таен рецепт, волја, желба, тимска работа, значи, добри меѓучовечки односи, меѓу вработените, меѓу односот да биде исто така коректен помеѓу пациентот и персоналот, докторот и пациентот, да има доверба пред се, многу битна работа е да има меѓу сите, меѓу пациентот и докторот или персоналот, и тоа е успехот, мислам. Сега да се навратиме на еден друг дел од вашиот живот, тоа е од 98 до 2002 година, вие бевте и дел од парламентот на Република Македонија. Ајде нешто околу тој дел. Да, тоа беше подсетивите да речнете 1998 година, кога јас бев 98 година на изборите, што беа парламентарните избори тоа време, бев член на третиот парламентарен состав на Република Македонија. Бев на мнозинска листа тогаш, тогаш постоеше мнозинска листа, немаше како денеска пропорционална листа во тогашната 47 изборна единица на град Охрид. Тоа беа три изборни единици, 47, 48, 49. Јас добив во 47 изборна единица, станав дел од член на тој парламентарен трет состав на Република Македонија. И можам да кажам дека тоа исто колку вчера да беше. Ние бевме во тогашно време, не знам дали се сеќаваат гледачите, во едно бурно време, 99-та година настана косовската криза, бегалската криза во Република Македонија. 400.000 бегалци дојдоа во Македонија, ги удомивме овдека, им дадовме целосна заштита, најпријателски. 2001-та, за жал, дојде така наречената војна, фингираната војна, каде што безпотребно загинаа толку граѓани на двете страни. Така да, али доста, ние ги удривме, доста имаше закони што темелите ги удривме на сегашниот развој на самата држава. Али можам да кажам дека од моја вака сегашно гледиште, мнозинско, да бидеш пратник на мнозинска листа е доста поголемо искуство и поголема награда, бидејќи сепак си избран од граѓаните. Значи, граѓаните гласа лично за мене како личност или како за партијата, а додека сега се бира на пропорционална листа, тоа е листа, една листа, и се заокружува само листата и партијата. Сепак имаше поголема тежина тогашниот парламент. Јас тоа можам најодговорно да кажам. Би се нафатили ли повторно да влезете во парламентот? Па во сегашните констелации не. Како што се сега гледам што се дешава во последно време, повеќе не би се нафатил.
Сам тоа дека едно, сепак едно искуство. Не искуство, али беше големо искуство, за мене беше тоа што бевме имавме на такво дружење, другарство. Независно дали бевме од Ваморо до Памани, аз бев член на Ваморо до Памани од самиот почеток, па и сега сум, и со другите партии што беа присутни на тој парламент, значи до ден денеска со сите тие пратеници што беа присутни, тогаш имаме едни пријателски односи, се слушаме, се помагаме, комуницираме. Независно дали од која партија биле, дали од, од македонските партии, дали од другите партии што беа присутни од тоа собрание. Така да сепак едно големо искуство за мене тоа беше и голема една сатисфакција што сепак учествував на тој парламентарен состав, третиот. Господин Тилевски, ето така ги запознавме нашите гледачи со еден дел од вашиот живот, тоа е тука работата во здравствената установа, искуството како пратеник. Јас се би ве навратил неколку години, може би повеќе години наназад во вашето детство. Кои се првите слики што ви доаѓаат сега од тој период? Па јас сум роден во далечна 1962 година во Скопје. Основно и средно образование имам завршено во гимназијата Свети Климент Охридски, па потоа 1980 година. Ние бевме првата генерација што отиде во војска после гимназија, тоа беше далечната 80-81 година. И кога се вративме од војска после на година дена, јас бев предходно запишан на медицинскиот факултет во Скопје, али почнахме од 81 година, 1981 година во минатиот век, како што би се рекло. Така да, доста тешко не беше почетокот да се прилагодиме на првите почетоци на факултетот, бидејќи една година бевме во војска и тоа беше еден малце, еден пресек негативен за сите нас како една генерација што почнавме тогаш. Тоа беше генерација кога Југославија беше на прекретницата тогашната Југославија, Јосип Броз Тито почина далечната 80-та година, али сепак би кажал дека тогаш беше, тие години беа безгрижни години за сите нас. Беше доста убав, беше доста добро се живееше, сите беа на едно ниво, средно немаше оскопнувања, социјални, економски, кај народот, кај луѓето. Доста беше мирно, безбедно. Факултетот, ко факултет, го завршив 1988 година, каде после тоа бев без работа фактички 5 години не бев вработен како лекар, работев други работи. Така да прва вработување ми беше точно во оваа установа, во специјална болница за ортопедија и травматологија Свети Разум 1993 година. Специализирав, отидов на специализација во 1996 година до 2000 година на педиатрија, клиниката за педиатрија. И од тогаш од 2001 година сум специјалиста педиатар во оваа наша установа. Како беше доктор Тилевски како дете? Па како дете, така бев доста повлечен бев. На школа бев со убави оценки бев, така да одличен ученик бев. Се дружевме со дружелюбив, со сите деца се дружевме, не се правеше разлика кој со кого, че баш беше едно убаво, безгрижно детство. Сам, се то, имам убави спомени од детството, фамилијата, родителите, татко, мајка ми, брат и сестра имам исто така. Така да сепак беше тоа едно убави спомени, што би ги пожелал секој да ги има такви спомени, која што ги имам од со родителите и со моите, и со мојот брат и сестра, и со роднините што ги имам. Кои игри ги игравте тогаш како деца? Па како деца тогаш имаше овие игри се играа со били или џамли, најпоќе се играа тие. Тие беа игри, имаше и ги заборавив веќе да ви кажам најотворено. Мислам со поминате толку време да се поминати. Сега децата не знам, прекупирани се други работи, активности на компјутери, на мобилни телефони, на интернет. Тогаш немаше такви работи, знаете, да, ние сите бевме на улица израснати. Тој период, знаете, мислам, од Сабајле до Вечерна улица ние растевме заедно со сите други деца. Тоаш не постоја такви... Кој сега, современо, да, немаше, тогаш беше во тие времени. Затоа бевме, повеќе се дружевме, излегувавме. Првите початоци, гранките во
ја што се организира во гимназијата, се сеќавам на почеток прва и втора година, па после тоа во тогашниот хотел Палас во летен период масовно сите окријани се собираат и одехме на сите тие работи. Студентскиот живот не можам никогаш да го заборавам, беше навистина убав тој период. И покрај сите тогашни препреки кој почнено расслојување, економската криза во тогашна Југославија и распојањето што се јави во 90-тите години. И формирање на самостојна држава, 91-та година. Кога фати се тој период на... Да, го фатим тој период на транзиција. Знаете, долго време оваа транзиција трае во Република Македонија и мислам и го фатив тој период, па после се, исто така го фатив на првото повеќе партиски систем во Република Македонија, 90-91-та година, каде што јас активно тога се приклучив за во опцијата за самостојна Македонија. И бев од самиот почеток и член на ВМРО-ДПМНЕ партијата, што и денеска сум член. И со сите тие премрежија што настанува после тоа, активно учествував во Охрид, во Обштинскиот комитет, во сите нивоа што беа тогашни, ја и сега сум. Така да, како што кажа, 98 година, сето тоа придонесе да бидам избран за пратеник во Собранието на Република Македонија. Како ве воспитуваа вашите родители? Моите родители беа честити луѓе, од едно честно патриархално семејство, ме воспитуваа пред се да бидам чесен, поштен и тоа да бидам да му помагаш ако можеш на најблискиот, на ближниот свој, да не правиш лоши работи, да не лажиш. Јас мислам и тоа денеска истото ги воспитувам и моите деца, имам син и ќерка, и тие тоа да го прават и во покрај, тие беа ни други услови на живот, сега се други различни услови, ние бидејќи тоа го имаме доживеано. Беа тогашниот систем, еднопартиски, свој повеќе партиски, али гледам, јас и до ден денеска гледам на сите што даѓаат кај мене, бидејќи сум јавани на функција и како доктор и како ментални раководител на самата болница, да му помогнам и можам да кажам дека за сите вратава моја во канцеларијава и во ординацијата е отворена. Значи, за секој човек, неразлично дали од која вера, националност, пол, припадност, значи, битно е да максимално да му помогнеш колку и што можеш, да оставиш така еден позитивен печаток и бидејќи сепак христијански да се помага на болниот, на изнемоштениот, на секој. Сепак Хипократова. И така и нашата Хипократова заклетва е да помагаме на болните, на изнемоштените. И како човек е многу битно тоа. Јас ја можам да кажам дека ова кај мене канцеларијата и отворена, стално отворена за прием на луѓе, имаат потреба што бараат некое мислење од мене, некоја сугестија, помош, дали во самава болница, дали во Македонија, што може да помогнеме. Мислам и тоа може да потврдат и граѓаните, кои што ме знаат. Испомнете другарувањата од тој период. Постојат ли се уште, се наоѓа ли време да се видите со старите пријатели? Па знаете како тие другарите што стана од детството, тие остануваат до последно, али се менува. Знаете, со времето се менува. Голем дел од тие другари што ги имав, што се дружев, веќе се, за жал, починати, млади почина, али гледаме во секој момент кога ќе може да се видиме со тие другарите што ми се од раното детство. Со тек на време човек запознава и други пријателства, значи и во гимназија, и на факултет, и ус работа. Тоа се менува, али сепак гледам да се запази на јадрото на тие најпрвите старите пријатели, кога имаме можност да се помогнеме, да се видиме, барем колку ни дозволуваат можностите и условите. Бидејќи знаете како е, за денешно време, маце поинако е во трг, сите се со време, со работа, со пари, со здравје, и доста е тешко да се човек усогласи. Али една работа им кажам, пред се најбитно е здравјето, пријателите, работата и сето тоа си носи своји предизвици. Спомнете дека имате ќерка и син, дали тие веќе покажуваат афинитети да ја продолжат вашата традиција, затоа што спомнете дека и вашиот татко бил во оваа бранша, вие дали се тие... Епа да, мојот татко беше долгогодишен педијатар во Охрид и од овој дел на Македонија доста го знаат, беше доста познат, беше во општата болница Охрид.
Мојата сопруга е стоматолог, ортодонт, а додека двете деца синот мој, можам да кажам дека се запиша пред 6 години во Италија, во Болонја, студираше стоматологија, го заврши минатата година и сега моментално е во Италија, во Болонја, каде што сака да се досоврши за да и за понатака. А исто така и ќерката ми е на стоматологија трета година, значи трна по стапките на својата мајка. На моите стапки не трна. Но се пак, се во здравствен... Да, во овај сектор здравствен се, така и сопругата, а и децата ми се таму. Ево, синот е доста успешно да му работи во Италија, во Болонја. Тој за дипломира минатата година на еден од најпознатите болонскиот универзитет, најстариот во светот универзитет. Од 1882 година е, значи 12 века е стар, најпознат. И таму сега сака да се досуварши во својата струка со некоја понатамошни мастер или специализација. Спомна се вашата сопруга, па ви ја запрашал нешто околу тоа поглавје. Каде се запознате? Мојата сопруга, та родена во Крија Паланка. Ние се запознахме во далечна 1986 година во еден роден ден во студентскиот дом Буце Делчев. И од тогаш се дружиме. Така да во 91 година склучивме брак. И мојата сопруга, како што кажав, е стоматолог, ортодонт, си работи, има своја ординација, успешно си работи. Се надевам и децата ќе продолжат работата што ја обавува во својата ординација. Така да сете, тоа е се студентска љубов беше тоа. Сепак што се клони са со брак. Докторе, би ја запрашал тука, затоа што и додека се договаравме и сега и во денеска, да. Спомнавте дека од рано наутро ви почнува работниот ден. Како изгледа едно секој неви е ваше? Тоа е доста напорно. Баш и тоа, пред да дојте, го кажавме, јас идам околу 7:30-15, досум одека во болницата, ние секој утро, од понеделник до петок, во 8 сатот доаѓаме. Некои доаѓаат степенесо, од 6, од 7, 8, зависите од потребите, али грото на докториве имаме секој сабајле во 8-8-15 стручен колегиум, каде што сите доктори го формираат тој стручен колегиум и дискутираме за проблемите во болницата, за дежурниот предходниот ден што бил, или ако е, например, викенд, понеделникот за треновите, петок, сабота, недела, дали имало некои проблеми со пациенти, некои непредвидени работи, дали... И секој ден тоа го правиме. Новопримените пациенти што се примаат, ги дискутираме секој посебно. За што е примен, како е примен, што треба се направи, за ОЕ, за операција, конзервативно лекување, дали треба физикална рехабилитација да се прави. Тоа го околу 15 минути до пола са тоа го работиме, го имаме состанокот. После тоа почнува тука неформално дружење со колегиум, исто така да утанчиме некои работи, околу 8:30-15:00-9:00 се почнува во работа секој си работи. Некои одат колеги во амбуланти, имаме повеќе амбуланти, ортопедски, неврохирушки, уролошки, невролошки, за физикална рехабилитација, педиатриска амбуланта, биохемиска лабораторија, исто со сите тие пропратни активности работи, што се работат. Поголем дел од колегите одат во операција. Имаме три операциони сали сега, каде што влегуваат, бидејќи имаме голем број на операции секој дневно, од 10 до 12, тешки, големи операции. Јас можам да кажам дека минатата година, 2016, и покрај и редукциите што беа присутни и проблемите што се буваат при, знаете како, со работата на градечните активности, а и треба да функционираме. Значи, тоа е таму еден вид, неразделно е тоа. Направивме околу 1900 операции, од кои 1230 се големи операции. По 2-3 сати една операција трае. Тоа се тешки операции, напорни операции, сложени операции. Не се тоа лесни операции. И секојдневно се и на случајот колегиум се дискутира, се прави програмот за утредента, ако може на наредниот ден после тоа, со еден план на работа, како што е. Преку ден, мојата работа и е повеќе административна и медицинска, но повеќе административна работа, проблеми се со организацијски работи, материјални активности што се сами во самата болница, тендери, подписи, трансакциони сметки со платен промет,
сите ти работи, така да до, како што гледате и сега, досни вечер, до досни сати тоа го работиме, до 16 часот тоа го работиме секој ден. Гледаме саботи, не да колку што се може да се малце тука се релаксирам. Например, јас заедно со пријателите, со фамилијата. Не се пашам, како... Активно, да. Како го искористувате слободното време, како го организирате? По слободното време најчесто го користам со прошетка покрај езерото, бидејќи има една студија што кажува дека тој што има што има вишок на нервоза, најдобро е да шета и да гледа езеро или вода, водено море, езеро, река, и тоа е најлесно. Самата вода собира негативната енергија што се јавува кај самите луѓе. Јас имам една така дрилица од 6 метра каде што гледам посебно кој ќе убаво времето, најчесто може да имате и граѓаните приметено да едриш и да се движиш по самата вода. Тоа ти дава еден вид одмор и релаксација од напор, напорните работи што се во самата установа, бидејќи како што гледате, не е само работата, тука се и домашни проблеми, тука се гледате не само домашни, тука се и во самата држава проблеми што се буваат. Значи никој не може да биде, тоа све еден котел на проблеми од на работа, домашни, има љубави работи, има и лоши работи во состојбата во Република Македонија. И сето тоа врие и затоа мора се да се најде некој вентил, сето тоа да се издржи, да се човек да се релаксира, за да не многу е битно тоа. Во Охрид има доволно места за така. Има, Охрид имаме голема слика. Ево на пример, кога доаѓаат пријатели, колеги, роднини од другите градови и од надвор на Македонија, кажуваат, вие имате голема слика што ги имате Охрид како град со својата клима, со својата микроклима, местоположба, значи со езерото што имаме, навистина, со и башка со историските споменици, со сета историја што поседува Охрид низ вековите. Али една обична прошетка по самото езеро, по крајкиот, тоа е најголем лек за човек да биде, да се релаксира и да се смири од проблемите што му се јавуваат. И на сите ми го препорачувам тоа. Дали, освен Охрид, постои некое друго место што би го одбрале за живот? Па јас, например, преферирам градови да би живеел во друг град, да е на некое море, да биде присутно на езеро, на море, на некоја поголема река. Сакам градови да живам каде што има водена површина. А за градови не би размислувал. Охрид сега ми е како првенствен, ако има потреба, или сето тоа да биде на водена површина, да биде лоциран градот. Кои се тие градови што ви оставиле така поголем печаток? Па градови што ме ставиле поголем печаток, од Европа имам бидено скоро поголем дел од тие градови што се моментално, како што кажа, бидејќи синот последниве неколку години е во Италија, доста имаме прошетан Италија, доста пати сме биле Италија, исто многу бава земја за живот. Ми се допаѓа до Рим како град, зато вечен град, така што се вика Рим. Фиренца сум исто така многу фасциниран, Сиена, Болонја, Милано, исто така Прага, како Прага имам посетено неколку пати, ми се допаѓа. А од градовите што се надвор од Европа, пред повеќе години имам бидено во Обединети Арапски Емирати, Дубај го имам посетено, и Абу Даби, каде што исто ме фасцинира то, таква градбата и големиот напредок на државата и експанзијата што има таму. Тоа беше може пред 10 години, 9 години, а сега што кажуваат не можеш да го познаеш сега после 10 години, тоа е уште повеќе изменат град и би сакал да повторно во Дубај и Абу Даби да го видам како изгледа тој град со сите тие мегаломански и интересни градби и самиот начин на живот. И... Што сте особено горд сите овие години? Што ве прави горд? Особено горд сум што ето така продолжив традицијата на мојот татко како доктор, педијатар. Горд сум што можам да му помогнам на луѓето со својата работа како доктор, како моментално и директор поставен овде како ова болница. Горд сум што моите деца, двете деца, сопругата си завршиат, си работат тоа како што треба, со една чесна, поштена работа. Горд сум што ето така имам доста пријатели што заедно се ги споделуваме и убавите и лошите работи,
одиме. Доста често можам да кажам одам и на одмор, зимски одмор користам на скијање од последните 20 години редовно секоја година одиме на скијање од Маврово во бугарските ски центри Банско Боровец, исто и во италијански Талпи одам доста често. Исто тоа е една добар одмор, зимскиот одмор. А на лето гледам да биде, во последно време не одам летен период, но Охрид го преферирам со пловниот објект, и е доста доволно ми е тоа. И многу е битно, значи, сето тоа да биде, да, секој му пожелал јас прво на свој себе си, на најблиските, на пријателите, на сите добро здравје, бидејќи кој има човек здравје, ќе има и добра работа, добар успех и сето тоа што следи со тоа. Здравјето пред се. Вие знаете, кога некој ќе го молитвиш или ќе се поздравуваш, само Господ здравје да ми даде. Јас исто одам, доста сум верник голем, одам редовно како верник, кога можам во црквите, во сите овие служби, на поголемиве верски празници што се, бидејќи како знаете, Охрид има голем број на цркви, и идам во секој град каде ќе одам да посетам некој верски објект, црква, да, и да запалам свеќа за здравје, за късмет, за, до, и, за, и за добра работа. Докторе, ве запрашал за крај, кои се вашите идни планови? Па моите планови, професионално, како што кажавме, да завршиме градбава на болницава. Бидејќи ја се надевам за најкратко време, до јуни месец ќе се завачи, ќе оформиве. Втора фаза ќе биде да ја опремиме болницата, значи сето тоа е во процедура, и да почнеме со градба и реконструкција на вториот дел на болницата, каде што се наоѓаат базенот, физикалната рехабилитација и зградата што е, викаме сега, со на трес прата, што е зградата каде што сега сместени се пациентите, исто со помала, со помали средства може таа многу брзо да се реновира. Тоа ми се планови и се надевам дека болницата заедно со Заводот за кардиоваскуларни заболувања ќе преаснеме еден голем центар каде што ќе можеме да пружаме услуги од поголем број гранки, не само од ортопедија, травматологија, нейрохирургија, урологија и од интернистичките гранки, каде што се надевам дека тоа ми е предизвик, каде што надевам дека тоа ќе е добро и за самите граѓани, и за пациенти, и за сите нас во Република Македонија. На личен план, се најдобре фамилијата, здравјето на сите нас, на најблиските, на пријателите, да видиме што повеќе да се дружиме, повеќе да заборавиме на лошите работи, да ги спомнеме добрите работи. Не, тоа е, нема, во денот, бидејќи денешно време е во турбулентно време, како што гледате сите, али сето со добра, со работа, со желба, сето тоа се пребродува. Јас ќе посакам пред се здравје ве оставите, потоа успех и на професионален и на личен план. Исто и вас ви пожелувам и на и понатака со емисијата да имате уште повеќе емисии и да го ги промовирате граѓаните. Беше чест и задоволство што бевте мој денешен гост. Фала и мене исто така. Тоа, почитувани, беше животната приказна на познатиот охридски доктор Митко Тилевски и директор на болницата Свети Еразмо во Охрид. А вам ви посакувам добро здравје и идната среда во исто време да бидете на фреквенцијата на О2 телевизија и да проследите нова животна приказна.